здравството, тие во овој момент прават планови. Министерот за здравство доктор Венко Филипче утрово ја информираше јавноста дека во услови на пандемија од ковид-19 на Клиниката за хематологија извршија и трансплантација на хематопоетски матични клетки кај досега највозрасниот пациент со акутна леукемија. На 68-годишниот пациент Иван му посакувам успешен исход од лекувањето. Упатувам и голема благодарност до несродниот донор од Германија, кој на возраст од 21 година одлучи да донира матични клетки и да спаси човечки живот. Продолжуваме со кампањата „Биди срцевина, биди херој“, да ја покажеме својата хуманост, да се зачлениме во регистарот на доброволни донори и да даруваме коскена срцевина, затоа што нема поважно од здравјето на нашите пациенти, пријатели и семејство, да се грижиме и да донираме. Во 2018 година се направи првата несродна трансплантација на коскена срцевина и досега се извршени 16 алогени несродни трансплантации од Европскиот регистар на доброволни донори и четири алогени трансплантации. Фотографиите се одобрени од пациентот, напиша Филипче на социјалните мрежи.